Во студиото со вас, Валентин Николовски. Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерен преглед на најважните вести и теми на денот. Ахмети и Дуи вечерва изградија став по однос на учеството на утрешната лидерска средба. Мирјана Давидовска во живо за одлуките. Мирјана, што е одлучено? Да, по 2,5 часа, колку што траеше состанокот на председателството на ДУИ, беше донесена одлука лидерот на партијата утре да присуствува на лидерската средба која што ја организира премиерот Мицкоски. На денешната седница на председателството, како што беше соопштено по завршувањето, се разговарало за неколку точки, меѓу кои што за актуелната политичка состојба, за учеството на лидерската средба, но исто така и за повикот кој што утре отворено ќе го испратат до сите политички чинители за да им се приклонат. Она што е најинтересно е дека не ги потврдија сите оние информации кои што претходно излегоа од партијата, тоа е дека тие на утрешната средба, односно Ахмети ќе побара со патентерово мнозинство да се избира владата, да се избираат, односно одлуките на Уставниот суд, дека ќе инсистира и разговор за членството во Европската унија, но исто така дека и ќе предложи пакет мерки како што претходно велеа оттаму за спас на државата. Ова не го потврдија, бидејќи како председателство донеле одлука да му ги делегираат сите права на председателот на ДУИ самостојно во моментот како што ќе размислува и како што ќе смета дека треба да настапи, што ќе смета дека треба да презентира и да преземе како чекор утре на лидерската средба, тоа самиот да одлучи и да го направи. Во продолжение еве изјавата. Председателот на Демократската унија за интеграција ќе треба да присуствува и да, тој ќе присуствува на утрешната лидерска средба во клуб на пратеници. Според некои од барањата, кои ќе бидат клучните барања на утрешната лидерска средба и дали ќе се поддржи укинување на технички? Тоа остана како ексклузивно право на председателот да одлучи до утре, сега за сега нема такво нешто конкретно. Останува ексклузивно право на председателот на партијата во текот на средбата да го одвива разговорот или средбата и врз основа на нашите очекувања или нашите барања. Добивме досега за со патентеро да се носи, да се донесе нели одлуката за влада, за одлуките на Уставниот суд, дали тие остануваат како барање? Све останува во надлежност на председателот. Мирјана, слушаме, Ахмети сам ќе одлучува за што ќе се разговара, што ќе предложи, што ќе прифати, но кои се темите прифатливи за мнозинството? Она што веќе го знаеме и јавно, тоа е дека Николовски, вице-премиерот кој што беше гостин во тема на денот, по повод одбивањето од страна на СДСМ, односно на лидерот Венко Филипче да присуствува на лидерската средба, е дека го оцени како деструктивно однесување на СДСМ и како што рече тој, доколку тие одлучат самите дека треба да се изолираат, тогаш ВМРО ДПМН нема што да направи по однос на тоа прашање. Она како интересен коментар кој што го даде во однос на самото одбивање, вели дека СДСМ сега полека се однесува како што до пред известно време се однесувале левица деструктивно на политичката сцена. Во продолжение еве дел од разговорот. Премиерот беше јасен дека не сака да оди со фиксен дневен ред. Кажа, знам како ми било мене, односно него, кога бевме во опозиција и кога се одеше на вакви средби со фиксен дневен ред кој што не смееше да се менува и остави простор секој од учесниците да покрене точки кои што сметаат дека за нив се значајни и важни и ние сме спремни да дискутираме за секоја точка. Секако ќе имаме позиции и ставови по однос на секоја точка, но ниедна тема не отфрламе и сите теми кои што релевантните политички партии кои што имаат своји пратенички групи во Собранието, значи освоиле сериозен број на гласови и сметаат дека треба да се отворат, сме спремни да ги разговараме. Дали ќе се договориме е комплетно друго прашање. Еве за крај, кој е ставот на останатите партии? Да, за ставот на останатите партии, освен оној на СДСМ за кој што веќе и знаеме дека нејавно ја одбија оваа понуда, останатите кои што ќе присуствуваат има своји барања кои што ќе ги изнесат утре на лидерската средба, па во продолжение да слушнеме од прилогот. Од владата велат дека според информациите со кои досега располагаат, само СДСМ испратиле писмо дека нема да присуствуваат на лидерскиот состанок.
Поканата не содржи дневен ред, но Мицкоски веќе ги соопшти темите за кои сака да разговара. Реформските закони во контекст на евроинтеграциите, изборот на народен правобранител, укинувањето на техничката влада како и измените на изборниот законник. Не е исклучено на средбата да стане збори за закони за кои е потребно квалификувано, односно бадентерово мнозинство, како што се законот за прекршоци кој е дел од системот Safe City и законот за локална самоуправа. Од коалицијата вреди, на состанокот во клубот на пратениците ќе присуствуваат Касами и координаторот на пратеничката група Ќоку. Без пржинска влада во локалните избори докажавме дека не е потребна техничка влада за да имаме кредибилни, фер, демократски избори. Присутен ќе биде и помалиот владин партнер Знам преку својот лидер Максим Димитриевски. Од опозицијските пратенички групи Левица веќе потврди учество, а Пасие во клубот на пратеници ќе поддржи укинување на техничка влада, но ќе побара воведување една изборна единица и платено политичко рекламирање во изборната кампања и за партиите кои имаат пратеничка група, а не спаѓаат меѓу најголемите. Филипче пак експресно ја одби поканата, коментирајќи дека не седнува на иста маса со криминалци. На Мицкоски и на ВМРО им се брза со предвремени избори и со мигранти за пари, но факт е дека не се созреани условите во општеството за укинување на техничката влада поради криминалната власт. Во вакви услови, укинување на техничката влада би значело директен удар врз демократијата и загрозување на волјата на граѓаните, коментираат од партијата на Филипче. Иако нема пратеничка група, ЛДП на Зајкова пак се изјасни за укинување на техничката влада, но побара повеќе реформи во корист на граѓаните. Вон парламентарната дом пак го реафирмираше ставот за една изборна единица и отворени листи. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Често возел без дозвола, но еднаш го фатила и полиција. Саид Саитов, кој со пасат усмрти жена во Капиштец па избега во странство, им бил познат на органите на прогонот. Саитов со татко му избега од државата Бановце, во што им помогнаа маж и жена со собствен автомобил. 18-годишникот, за кој полицијата распиша меѓународна потерница, често дивеел по улиците. За ова има и видео докази дека со поголема брзина го возел пасатот, често се фалел и на социјалните мрежи. Лани полицајци го фатиле додека го управувал автомобилот на татко му без возачка. Затоа заработил казна од 250 евра. За истиот случај казнет бил и неговиот татко, кој е собственик на пасатот, бидејќи му дозволил на Саид да го вози, иако немал положено. Па согласно законот и тој заработил казна од 250 евра. За лицето Саид Саитов, за кој Министерството за внатрешни работи распиша меѓународна потерница, од страна на секторот за внатрешни работи Скопје во 2025 година изречена му е санкција по член 225 став 9 од Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата за управување на возило без положен испит. Мала црно злато ко да гледам у Арабију. Осумдневен притвор за лицето кое ги скрши стаклата на бугарската амбасада. Иако вчера македонските истражни органи потврдија дека лицето не е етнички македонец, реакциите од Бугарија не запираат. Последен во низата е лидерот на партијата Има таков народ Слави Трифонов, кој порача дека Македонија ќе гледа ЕУ низ крива макарона. Во притвор заврши 55-годишниот маж осумничен за оштетување на вратата на бугарската амбасада. На барање Нојо Скопје кривичен утрово му определи 8-дневен краткотраен притвор. Обвинителството отвори постапка за кривично дело оштетување туѓи предмети, за која според кривичниот законник е предвидена казна затвор од 6 месеци до 5 години. На 11 јануари осумничениот од омраза ја оштетил влезната врата на амбасадата на Република Бугарија, така што со камен го скршил стаклото на вратата и веднаш се оддалечил во непознат правец. Јавниот обвинител предложи судија на претходна постапка да определи мерка притвор спрема осумничениот, бидејќи постојат околности што укажуваат на опасност од бегство и околности го оправдуваат стравувањето дека осумничениот ќе го повтори делото, соопшти ОЈО Скопје. Иако вчера истражните органи потврдија дека лицето не е етнички македонец, реакциите од Бугарија не запираат. По Бугарското министерство за надворешни работи и амбасадата во Скопје, последен во низата и лидерот на партијата Има таков народ Слави Трифонов, кој преку социјалните мрежи порача дека ваквите инциденти ја оддалечуваат Македонија од членство во Европската унија.
Ако не сакате во ред, мудриот бугарски народ има соодветна поговорка: не можеш да направиш убавина со сила. Ако не сакате, ќе останете во Северна Македонија, ќе ги гледате глупавите одвратни црни написи, ќе кршите некое стакло од време на време, тајно ќе сонувате дека имате бугарски пасоши, ќе доаѓате на сончев брег по море ако е можно, ќе ги праќате вашите деца да студираат во Бугарија и ќе ја гледате Европската унија низ искривена макарона. Бидејќи објективно кажано, токму тоа го заслужувате, напише Трифонов. Инцидентот вчера го осуди македонскиот министер за надворешни работи. Според Муцунски се работи за изолиран инцидент во кој не е причината голема материјална штета, а по брзата реакција на истражните органи, инцидентот е расчистен. Деспина Тодоровска, Сител телевизија. Угостителите се уште не се изјаснуваат за предложениот нов закон за заштита од пушење. Дел од нив тврдат дека утре или задутре ќе има средба со владени представници, но од владата за Сител велат дека до овој момент нема пристигнато барање за таква средба. Угостителите се уште не ја кажуваат својата страна за предложениот нов закон за заштита од пушење. Документот од 16 страници е објавен на интернет од саботата и е отворен за коментари. Во однос на новите предлог мерки за пушење, ние како туристичко-угостителска комора, заедно со нашите членки, деновиве градиме став во врска со новите предлог решенија. Во најкраток можен рок ќе излеземе со своји предлози, размислувања и барања, вели председателот на туристичко-угостителската комора Аркан Керим. Еден од угостителите ни рече дека ќе имаат средба со владени представници утре или задутре, но од владата за Сител велат дека до овој момент нема пристигнато барање за таква средба. Државниот советник во Министерството за здравство Никола Грбчевски во гостување на Сител рече дека кај угостителските објекти нема големи разлики, со оглед на тоа што и сега е дозволено пушење на терасите. Новиот закон само појасно дефинирал што значи тераса. Според него, забраната за пушење нема да значи помалку гости. Европските искуства покажуваат напротив дека после одредено време и нови гости доаѓаат во овие објекти кои што се зони без чад или добро вентилирани зони, така да исто така и обврска на Министерството за здравство да ги заштити и угостителските работници кои што се по цела смена изложени на тој чад, што навистина е недозволиво. Според предложеното, во рестораните и кафулињата ќе биде дозволено пушење само на терасите ако се отворени од 3 страни, а не како досега, застаклени или преградени со фолии. Казните за непочитување се движат од 2 до 5000 евра. Првиот закон за заштита од пушење во Македонија е донесен во 1995 година и од тогаш е изменуван десетина пати. Во 2010-та пушењето беше целосно забрането во сите угостителски објекти. Но во март 2018-та, пратениците на предлог на СДСМ по скратена постапка го ублажија законот и дозволија да се пуши на терасите. По измените, угостителските објекти со метални конструкции си направија тераси, споени со внатрешниот дел, па кога се пушат цигари, цел простор е исполнет со чад. Новиот закон треба да важи од 1 март. Мартин Арсов, Сител телевизија. Министерството за финансии успешно реализираше аукцијата за издавање на 10-та обврзница. Министерството одлучи да издаде еврообврзница со 2 транши од по 500 милиони евра со рок од 4 години и со рок од 8 години на отплата. Според Министерството, интересот за издавање на обврзницата бил исклучително голем. Каматните стапки на двете транши изнесуваат 3,875% за траншата со рок од достасување од 4 години и 4,75% за траншата со рок на достасување од 8 години. Со ова еврообврзница планирана во буџетот за 2026 ќе се изврши исплата на еврообврзницата издадена 2020 во износ од 700 милиони евра и се обезбедуваат средства за буџетскиот дефицит кој што е насочен кон реализација на развојни проекти. Грипот не стивнува, дали навреме ќе почне второто полугодие? Доенчиња, деца од градинка и ученици го исполнија капацитетот во клиниката за белодробни заболувања Козле поради компликации од вирусните инфекции. Од хоспитализираните 20 се со грип најчесто од типот А, а најмладиот пациент е едномесечно бебе. Педиатрите велат дека постојано се со стетоскопот во рака и во еден ден имаат и на 250 прегледи. Дали ќе биде пролонгиран стартот на второто полугодие, надлежните ќе се раководат според бројките. Но во детските здравствени установи гужви имаат постојано.
Клиничката слика буквално идентична кај сите, родителите најмногу ги загрижува на температура која трае долго и грипот се очекува и трае до 7-8 дена. Температурата, омалаксаност, намален апетит, 80 деца се хоспитализирани, секако чуваме одредени места само за потешки случаи, инаку амбулантските прегледи не запираат. Влошени пневмонија, обструкции, дехидратација и гнојни ангини се најчестите компликации поради кои децата завршуваат на болничко лекување. Педиатрите велат дека кашлицата по прележан грип може да продолжи уште 3 до 4 недели. И родителите да не паничат доколку детето нема други симптоми и е весело и разиграно. Од друга страна пак болничкиот третман може да трае и до 10 дена. А десетина деца, особено доенчиња, се во периодов на кислородна подлашка кај нас хоспитализирани како компликација од грипот со потешки долно-респираторни заболувања, како пневмонија, обструкции, така да навистина доенчињата страдаат во овој период. И вообичаено ние гледаме да ги редуцираме, меѓутоа во сезоната на грип сите посети се забравени. Минатата недела имаше драстичен скок на заболени со грип и болести слични на вирусот. Од околу 1800 пријавени во Институтот за јавно здравје. Половината беа деца до 14 годишна возраст. Епидемиолозите пикот го очекуваат на крајот на месецот. Сања Димитровска, Сител телевизија. До вестите во 23 останете со програмата на Сител. Пријатно.